Проблемите во правосудството се најзастапени по бројот на поднесени претставки до Народниот правобранител. Најголем дел од претставките на граѓаните доставени до оваа институција се однесуваат на неправилности и забелешки во областа на правосудството, и тоа од најразличен вид. Граѓаните, меѓу другото, се жалат и од областа на финансии и царина, имотно-правните односи, социјалната сигурност, пензиско и инвалидско осигурување, истакна заменик Народниот правобранител од Струмица Славчо Тимов. Може слободно да кажам дека и во месец октомври имавме досега најголем број поднесени претставки и посети од граѓани на институцијата. Така да, овој период досега имаме поднесено околу 175 претставки, од кои, како и секоја година во годишниот извештај, како што наведувам, има најголем број поднесени претставки од областа на правосудството и финансии и царина. Потоа на трето место, вака статистички, спаѓаат претставките поднесени што се однесуваат за секторот за урбанизам, имотно-правни односи и пензиско и инвалидско осигурување. Голем број од граѓаните имаат поднесено претставки за радиодифузна такса, вели заменик Народниот правобранител Славчо Тимов. Поднесените претставки што се однесуваат за финансии и царина од таа област, најголем број се однесуваат на претставки во однос на радиодифузната такса. Тој проблем е на ниво на Република Македонија. Граѓаните се жалат за обврска да плаќаат радиодифузна такса повеќе членови од исто семејно домаќинство, што е спротивно на Законот за аудио и аудиовизуелни услуги, и се однесуваат на претставки за лица кои се во странство, лица кои имаат промена во личните податоци, односно преселени лица, а кои се задолжени да плаќаат радиодифузна такса на друга адреса. Како што истакна Тимов, во последните три години забележано е зголемување на поднесените претставки за 30 одсто, а од почетокот на годинава до денес регистрирани се 175 претставки од граѓаните.